По повод новогодишните и божикните празници, невладината организација Благородна мисија и општина Кочани денеска на децата од ранливите категории семејства им доделија новогодишни пакетчиња, со што им ги честитаа празниците. Доделени беа 85 пакетчиња. Досега реализиравме голем број на хуманитарни проектни активности, но ова е посебно значајно за нас, бидејќи децата се нашата слаба страна. Затоа Благородна мисија заедно со општина Кочани обезбеди новогодишни пакетчиња од Винчини Виница. Значи, опфатени се деца од 1 до 5 години, кои што не се вклучени во образовниот процес и не посетуваат градинка. Односно, децата се од родители од социјално ранливи категории. Инаку, Благородна мисија успешно ја оценува годината која изминува. Вие бевте сведоци за активностите кои што протекоа оваа година. За наредната се надеваме дека ќе има уште поголем број на активности, а воедно посакуваме, нели, на сите многу среќа и здравје во новата 2016 година. За наредната година најавија дека ќе продолжат со организирање на хуманитарни активности, а со тоа ќе им помогнат на оние на кои им е најпотребно.